Почитувани гледачи, добро вечер, добре додовте, ова е програмата на ТВ каналот Виса, како што можевте да видите во текот на денешниот ден на нашата програма преку Кайрон. Вечерва на нашата програма телевизиска дебата за и околу фудбалскиот клуб Беласица. Од таа причина во нашето студио имаме повеќе гостија, а причина или поводот за телевизиската дебата што ја организира ТВ каналот Вис, беа неодамна протестите организирани од навивашкиот, односно навивашката група Ајдуци, иницијативниот одбор за спас на Беласица, ни од младински поддржани од младинскиот совет на Струмица, но и барањето на газдата на ТВ каналот Вис, господинот Перо Мишевски, да се организира на телевизиска дебата за да може да се разговара за и околу фудбалскиот клуб Беласица. Од таа причина добро вечер ќе кажам на господинот Перо Мишевски, сопственикот на фудбалскиот клуб Беласица. Добро вечер, господине Мишевски. Миле Миланович, директор на ТВ каналот Вис, од Петре Божинов од младинскиот просветен совет и Петре Христов од иницијативниот одбор за спас на Беласица. Добро вечер уште еднаш, како сте? Во овие така поредни услови. Добро вечер за вас. Бидејќи е навистина многу топло. Би започнал од сите вас, еве, некој има нека зема збор, дали господинот Мишевски или пак некој од вас, тука се дели од организаторите, малку чудно што го гледате директорот на ТВ каналот Вис. Причината и поводот беше што Перо Мишевски спомна дека ТВ каналот Вис е организатор на протестите, односно во Вис е вистината, да поверува дека е во Вис вистината, затоа и телевизиската дебата. Од таа причина господинот Миле Миланович, но имајќи во предвид дека и претходно бил спортски работник како директор на спортски директор. Спортски директор. Би тргнал господине Мишевски од вас или од сите било, еве, беа протестите, се дигна галама, тоа е факт по Струмица, медиумите информира. Ево од тебе да почнеме. Зошто според вас беа протестите? Прво, добро вечер. Сакам да ги поздравам сите любители на фудбалот. Оние искрени што стварно е сакат Беласица, па и ќе ги поздравам нешто што не се согласуваат со моето раководење Беласица. Сакам уште еднаш да прашам. Дали ТВ каналот Вис беше организатор на протестите? Не. Значи, еве, од моја име, значи, како уредник на спортската редакција, како уредник на информативната редакција, ТВ каналот Вис не беше најмалку организатор на протестите. Сега имам уште едно друго прашање. Повели. Што бара господинот ваш управител тука, како управител на ТВ каналот Вис? Ставот на ТВ каналот Вис. Значи може јас да одговорам, мислам за тоа. Поле. Јас прашувам, јас прашувам. За тоа. Тој телевизиска дебата во секој случај. Да, за тоа јас сум присутен во оваа емисија. Прво сакам јавно затоа што поголем дел од како еден од организаторите беше спомнат ТВ канал Вис. Јас јавно и пред сите се оградувам од било каква организација на било какви протести, немири или било кој како сака да ги нарече. Од менеджментот на ТВ канал Вис и од спортската редакција на ТВ канал Вис, меѓутоа ние како телевизија, било кој јавен настан што се случува, дали ќе е насочен кон спортот, за добро, за лошо, се што се случува во Струмица, ние мора да го проследиме. Дали некому му се допаѓа тоа или не, ние мора да го проследиме. Меѓутоа, јас како Миле Миланович или Ване Трајков или Јанко Мицев, може да си имаме собствено мислење. Дали Беласица се движи по направиот пат или не се движи. Меѓутоа, ситуацијата, некнашната ситуација, да кажеме, почнувајќи, предпоставам дека Ване нешто ми спомна, дека се почнало од емисијата на Академија Пандев, тие си беа поканети како гости од за Академија Пандев, една година од Академија Пандев. Се друго што се случува, си беше, еве, организатори, спонтано, неспонтано, тие ќе си кажат. А ТВ канал Вис ниту планира да организира против некого протести, и ота може да поддржува иницијативи, граѓански иницијативи и така натаму. Прашањето моје беше поверет, Мишевски. Дали вие како Трилеска куќа, вашиот новинар, еве што не води емисијата, беше пред Глобал и собираше подписи? Тоа ваден ќе си каже, аз предпоставам дека ние бевме поканати. Дали вие, господине, бевте пред Глобал и собирате подписи? Бевме за да информираме. Не, дали собирате подписи? Дали ги морате гаѓаните да подпишуваат? Тоа е ваше мислење, значи ние бевме и го регистиравме на тоа. Не ги морав да подпишуваат, не ги морав. Ја да молам да. Не ги враќате по три пати, не ги враќате. Не, тоа е. Зошто така? Не, во ред. Значи. Не, можете се тие ваши информации од некој пренесена меѓутоа. Нека кажат, деца имаше две деца, мислам сега не знам кои беа децата. Дали воопшто ги молев? Кој носи сокови таму? Јас си носев. Сокови.
Да, на тие што седат там. Јас си носам. Тоа е. Тоа е сосема некој друг момент. Сигурно ќе нешто има за прв дека го чуете. Не, сигурно без наназва мојата информираност. Борете, ама затоа што нашиот да носам. Има, значи, луѓе кои што ме видоа мене, таму регистрирав, си снимав член од вашата група Ајдуци, се видов меѓу другото со колегата Љупчо Маджиров. Имаше и други новинари, претпоставувам. Да. Ова бе колега вас? Тоа е новинар? Дописник. Не знаев дека новинар, стварно, мисля дека е некој... Добре, зашто според вас беа протестите, господин Мишевски? Протестите беа затоа што беа иницирани, јас мислам дека од вас беа иницирани. И една група како вие, како луѓе кои не се познати со стојбите во Беласица. Да, ние ви го видовте флајерот? Кој флајер? Тоа што се делеше во текот не, на... Не, не го видов. Не ме интересираш? Не пишува кој се организатор. Не ме интересираш, не мога да не интересираш. Значи, според вас беа, зошто беа протестите? Зошто беа? Не знам зошто беа протестите, спојма нема. Иницијативниот одбор за спас на Беласица, зошто беа протестите што се одржаа во саботата? Значи, добро вечер. Добро вечер. Петре Христов, иницијативен одбор. Да. Како прво, сакам да кажам, тој ние, како иницијативен одбор за спас на Беласица, немаме ништо против господинот Пернишевски, како личност. Ние сме против неговото водење на фудбалскиот клуб Беласица. А това ќе биде било кој. Значи, не мора да господин Петре. Перо Мишевски. Така. Кој и да биде на негово место, ќе се случише истото. Значи, јаните на општина Струмица го организираа протест. Значи, немаше тука ни ТВ канал ДИС, ни Младински совет. Младински совет само го подржа протесто, на кој што граѓаните се обратеја и до них. Е, протесто, значи, беше за слабите резултати на фудбалскиот клуб Беласица. Кој шо веќе осма сезона поред ќе биде во втора лига. Е, кои се причините за тоа? Не сакаме да знаеме. Зашо Беласица до сега не е... Мишевски, како говори... Само просете, ви го подржавте протестот како Младински совет, зошто? Па така, значи, најпрво и добро вечер и од мене. Сакам да кажам дека секоја иницијатива која што доаѓа од граѓаните на општина Струмица, и посебно кога се работи нали, во интерес на младите и во интерес на општина Струмица, Младински совет едноставно ги поддржува сите проекти и иницијативи, па така и овој. Тоа беше едноставно. Имате доволно увид во состојбите за Беласица, па што ги поддржавте како институција? Па добро, може да се каже дека јас сум недоволно компетентен да зборувам нели, сега моментално за ситуацијата во Беласица, но тоа е веќе очигледно, значи резултатите кои што се моментално во Беласица и резултатите кои што биле во Беласица. Значи Беласица како што ни е познато е формирана 1922 година на 13 август, што значи веќе 90 години постоење, значи тоа е некој бренд кој што не смее така едноставно да се занемари. И ние како Младински совет се надам дека и позади ова застана поголемиот дел од општина Струмица за спас на Беласица. Мислам, како што кажа Петар, никој нема ништо лошо против Перо. Значи тој е и за поздрав, кога на Беласица е било тешко, тој е излезил во сусрет. Но нели не знаеме какви се неговите можности моментално, затоа ние сме овде да разговараме и да дискутираме како би можело да има Беласица подобри денови. Тоа што е било некогаш да се врати. Полните трибини да се вратат. Значи овие трибини се направени за да може да има луѓе симпатизери на фудбалот. Значи на оваа петиција се подпиша и млади, и стари, и женски, и мачки. Што значи сите сакаме да гледаме силна Беласица. Тоа е нешто што сигурно дека и господинот Перо спомна дека и тој сака да гледа силна Беласица. И затоа ние сме сите овде и јавно да укажеме еден апел до сите нели кои што можат да придонесат во подобра Беласица. Да можеме да седнеме и да разговараме, бидејќи стварно на сите не боли кога ќе спомне името Беласица и кога ќе сватиме дека игра во втората фудбалска лига и дека веќе полудолго време немаме ојден на стадионите. Тоа е, не знам, едноставно ми пречи. Ишто сватите ли сега пораката? Ја свати. Вака, за прво ќе продам, рече господинот не е компетентен да збори за некој работ, бидејќи не му се познава. Добро, сепак е граѓани. Okay. Разбирам неговото мислење, во некој работи слага, во некој не, меѓутоа. Јас ќе опрашам него, дали он знае дека Беласица е приватен фудбалски клуб? Значи, потенцирам, приватен фудбалски клуб. Јасно. Клуб кој е во приватна собственост, клуб кој е собственост во мојата фирма. Дали тоа го знаете? Да, тоа го знам дека веќе
4-5 години сте председател на футболски клуб. Не сум ес председател, јас сум управител на таа фирма, да, управител на Беласица. Значи Беласица има собственик, титулар, не е здружение на граѓани, него е друштво со ограничена одговорност формирано едно лице. Ако не ви се јасни тие кратенки, ве јасна сите наред. Меѓутоа за тоа покасно. Добро, мислам. Само момент, јас сакам. Чекај момент сам. Не може така. Чекајте се, не ми влегувате во збор. Добре. Извалте. Значи, ако една фирма е приватна, еве како што е ТВ канал Вис, сигурно вие или некој ваш близок има приватна фирма. Да, јас. Значи, за таа фирма се грижи само он и никој друг. Значи, и успехот и неуспехот е негова работа. Не е на граѓаните на Струмица. Беласица е приватен фудбалски клуб со приватен капитал. И за неа се грижам само јас. Нити вие се грижите, нити ќе се грижите, ники ќе дозволам некој да се грижи за Беласица. Ако имате намера да влегувате во Беласица, да помагате во Беласица, вие сте добродојде, нема проблем. Меѓутоа, со Беласица во моментот е во мојот сопственост и јас управувам. Понатаму, кој ќе ја земе Беласица, ќе ја земе нема да ја земе, тоа е за понатаму да го збориме, тогаш веќе нека се грижи за неа. До моментот кога јас ја водам Беласица, Беласица ќе биде моја. И нема дозвол никога да манипулира со името на Беласица. Значи, Беласица е бренд, точно така, меѓутоа, мој бренд, нити е ваш, нити е на општината, нити е на ТВ канал Вис, нити е на едуците. Значи, Беласица е моја, мој клуб, тоа го разберете. Ако тоа го разберете, ние многу лесно ќе се разбере на 10 минути. Па добро, мислам, ако веќе може да одговорам. Значи, тоа е нешто што го иритира нели целата јавност. Дека Беласица е твој клуб. Точно така, од сите правни точки, точно дека Беласица е ваш клуб. Но кога се спомне Беласица, значи сите се ја чувствуваме како свој. Само јас нешто да кажам. Малце да му одговорам само ако можеш, да му одговорам. Само кратко. Само да му одговорам. Не во контекст на вашиот одговор, само да му одговорам. Да одговорам. На Божинов. Значи ве боли за Беласица, така? Да. Ве боли. Зошто не извадат од џебот 10.000 евра донесо Беласица да помогне Беласица? Добро, сега ги немам, но кога ќе ги имам, значи би... А сега ги немаш, така ли? Значи, епа, кога имаш да јавиш тогаш, мисля, ако тогаш ще збориме за Беласица. Може да спомнам уште нешто. Не, просто, Миланович, повелете... Не, само нешто да кажем. Господин Мишевски, значи секој чест на вашите заложби, на овој клуб го финансирате. Јас лично знам колку е тешко, било кој, дали е приватен, да. Знам колку тешко се собираат пари, колку тешко се плаќаат плати на спортисти. Меѓутоа, ние збориме за Беласица. Кога ќе се каже бренд нејм, како Беласица е 90 години, вие ја немате во собственост 90 години. Овој бренд го градил татко ми, го градил дедо ми, го градили сите граѓани, почнувајќи од стадионот, почнувајќи од било кое ВЦ. Ние, тоа е разликата. Ние не се грижиме за национал, за вашата фирма или за бетон. Значи вие нема да ли правите за Беласица? А, така. Па тоа е, не. Беласица не правите. Не се сложувам со тоа. Беласица е културно богатство на Струмица, културно наследство. Ако утре вас ви го дават под концесија, примерно Римската бања во Банско, на 30 години или на 50 години корисни, не, дали вие ќе направите полско веце на неа? Тоа е културно богатство. Вие мора да го... Полско веце таму? Па така е. Како е, кажете? Моментално Беласица... Вие сте били стадионот? Бил сум. Знаете кај е вие стадионот? Знам много... Верам дека не познаете. Не знаеш кај е стадионот. Сигурно не знаете ли колко топки се игра футбол. Сигурно не знаете колко футболерици играат футбол. Така да... Господин Мишевски, аз се клавам дека и вие не знаете колко младенци имате во Беласица. Молим, аз много добро знам колко има. Вие не знаете. Меѓутоа, тоа е друга тема. Вие треба да знаете. Вие знаме много добро, вие не знаете. Па ја не знам. Да, не на прашањето. Вие уништивте еден шампион. Дали ја сфативме? Ние го направивме шампионот. Го направивте? А вие без спортски директор, кај е шампионот сега? Ние го направивме. Значи, чекај, чест го направивте. Кај е сега шампионот? Господине Мишевски, Вие Струмица се растана во момент кога имаше покана за Библ лига. Таму беше малку подруго. А подруго заше и политика. Таму ви се беше ли Перо Мишевски? Ќе ве замолам. Таму се беше сите се меше. Што се меште вие во мој бизнис? Горет, ќе ве замолам да не плегуваме во дуели, едноставно сакаме да дебатираме и едноставно да најдеме решение и излез. Не причините, туку едноставно може ли некако да се помогне Беласица да биде силна тоа што го посакуваат струмичари. Само за мој господин Мишевски, само да подсетам дека во меѓувреме, драги мои 347111 е отворен за вас, за вашите прашања. Во вториот дел од емисијата нашите гости ќе одговараат, тука и господинот Мишевски, тука се останатите гости. 347111, доколку имате прашања за и околу Беласица, тогаш можеме да дискутираме во вториот дел од емисијата. Извинувам ако може. Повече. Значи вака, сакам само камерата да го улови овако, може жолтото, што пишува овде, значи само жолтиот дел, што пишува Беласица, во каква собственост е, дали е мешовита, приватна, недефинирана и така натаму.
Значи Белаца е во приватна собственост. Еве видите централен регистар дека е приватна фирма. Да. И никој нема право да се меша во се мојата работа. Се служуваме, господине Мишевски. Кога јас ќе пресам на беше силна Беласица. И вие рековте дека и јас сакам бил силна Беласица. Дебатата сакам да ја водиме како да се најде решение да имаме силна. Ама тоа не е ваш проблем. Тоа е мој проблем за Беласица. Тоа е приватен клуб, тоа е приватна фирма. Како да ви дозволам вас сега? Можам ли сега да ви кажам вие да го направите вашите ризи како BBC? Можам ли? Гледам скајте, не ви се облечени, ви се голи доле тамо. Со искинат тек. И што да кажа сега, да смените ли скајте, ставате гранит? Зошто не ставате гранит тамо во скајте? Ставате гранит, тоа не се ни стоја тука. Зошто ви паркетот овде, оде из целиот испогребан? Ви исто се мешта во таквите моји работи. А тоа не е ваша работа, тоа не е ваш проблем. Тоа се лично мој проблем, јас ке ја водам Белаца како што јас знам и умејам. Ако сака некој, една работа, не ги меша Струмичани. Вие сте повиктани Струмичани. Сите Струмичани размислуваат како што размислувате вие. Значи, има луѓе кои размислуваат другачие. Односно, не мислат како што мислат 1200 подписи, вртени по 5 пати да се подпишуваат. Не мислат така. Не го размислуваат другачие. Кога ќе добиете 20 или 2 подписи, дојдете, јас ќе се одам само Белаца. Може така да направите? Тогаш ќе знам дека 50%, тогаш ќе имате 50% од мнозинството на граѓаните на општината Струмица и тогаш јас ќе се одам сам. Ама донесете 20.000 подписи, а не 1200 пута минус 4. Тоа организаторите ќе си кажете. Колку подписи се подпиша и дали е вистина тоа што вели господинот Мишевски дека одредени граѓани по неколку пати се вратиле да се подпишат чисто за да набилдат ја одредена бројка? Значи, како прво, телевизија ВИС и ФК Белашца не е исто. Е, значи, ист, како не е исто? Телевизија ВИС никој пат не е било Сдружение на граѓани. А ФК Белашца, дали сте вие свесни пред да го преземате клубот и за тај клуб стое много најавач има за тај клуб. Значи, дали знаете да го пред да го вземате вие клубо, имаше по 10.000 публика на стадиона. Значи, ние кажаме, немаме ништо против вас. Тук против раководењето на ФК Белашца, зашо не е? Зошто нема успеси во тој клуб? Зошто нема? Значи вие, јас не знам по кој пат да кажам и како да ме разберете, како ќе ме сватите, не знам на кој јазик да зборам. Значи, знаете ви реков дека гледат тука дека Белаца е приватен фудбалски клуб. И јас на тоа се држам. И никој нема право да ми се меша мене во мојата работа, во мојот бизнис. Тоа е приватен клуб. Јас не дојдов во Белаца да губам пари. Јас тоа го реков. Молим? Па вие сте бели дошле да формирате, го имам веќе. Па ние сега сакам Белаца. Сега сакате Белаца. Сега сакате формирате нова Белаца. Ова е моја Белаца. Немајте формирате се вие нова Белаца. Молим. Е тоа ќе му кажете што ќе намери. Ќе може ли господине Мишевски со оглед дека сте управител? Кој го не огледат? Управител на фирмата со кој што рековте и на Белаца, така управител. Да, точно така, да. Еве разбрав. Мислам првпат кога е преземовте господинот Ванчо Таковски, мислам не правише тоа канал ви секогаш ве следел, тоа да бидеме реални. И правевме интервју и велите, кажавте тогаш дека ќе се трудите, ќе вложувате и ќе се трудите да го вратите стариот сјај на Белашица, тоа што била своевремено. Дали во овие изминатите 5 години сте задоволни од тоа како Белашица го представува струмишкиот фудбал? Белашица не го представува ване, не го представува, го представува струмишкиот фудбал. Се разбира, според тоа што вложувате и вашот бизнес. Значи вака, не може да бидам задоволен од резултатите што ги има Белашица. По прво значи, поеда, тоа дека не сте задоволни од тоа што сте го вложиле. Не, да не сум задоволен тоа што го вложив, не сум задоволен, може да сум сгрешил во ангажирање на тренери, на играчи и така натаму. Тоа се сите биле тие мои одлуки, значи јас стојам за тоа. Значи, можеше подобро, можеше повеќе, меѓутоа ние првата година кога земаме Белашица, беше четврто коло. Немавме играчи, немавме ништо, заедно со дојде со мене ми благо и статот ми помогна колку можеше нели на спортски план, не финансиски, него финански, него на спортски план, така да ние ова првата година дојдовме до бараш. Игравме бараш со Силекс од Кратово во Скопје, тогаш изгубивме. Они беа подобри, да. И се дојдовме дома. 3 години веќе одиме, тука сме некаде се трето, мислам четврто, пето, шесто, седмо место, никој да дојдеме до она што го посакуваме. Е сега, во спортот така, него се губи, него се добива. Тоа го знае најдобро господинот ваш управител, затоа што бил во спортот и имал и успони и падови во спортот. Јас сакам силна Белаца. Како најмногу сакам јас. Значи не само вие сакате, јас сакам, меѓутоа некогаш имате се слушуваат во спортот разни местенки. Тие местенки сите не можете да ги предвидите. Едноставно се слушуваат сами. Нити ги предвидите, нити може да ве наместат фудбалери, може да ве наместат тренер, може да ве наместат играчи, може да ве наместат некои луѓе од сосема трети клубови. Така да, не сум задоволен со успехот што ги има Белаца.
Меѓутоа, јас се стремам секогаш да биде подобро. Е, ова година да кажеме се отиде нови играчи, меѓутоа на нив дојде нови. Имаме млади сили кои треба да ги промовираме и така натаму. Значи, Перо ните е доволен, ните ќе биде доволен. Перо ќе биде доволен во Белец, кога Белец ќе види, ќе биде во прва лига и кога ќе го избориме, јас сакам повеќе од вас. Кога ќе се бориме за место во Европа. Тогаш Перо ќе каже дека еве сега еден дел од мојот сон се исполни. До тогаш Перо нема да биде задоволен со тоа што е стварено. Не сум задоволен. Добре, 5 години не се доволен Милановиќ. Сакам малку да се дополнам на пресудната реченица. Мислам никој не го спорува приватниот капитал и приватната собственост на господин Мишовски. Тоа си точно негово си е регистрирано во централен регистар и така натаму. Меѓутоа ако гледаме од спортски аспект, а сите тежнееме да одиме напред чекор 2-3 и видиме еден пример каде еве Манчестер Юнайтед, еден Челси, тотално приватни клубови со милионски суми. Манчестер Юнайтед 6 години титули само жнее и публиката не е задоволна. Тоа се армија на навивачи. Тие се гласот, тие се духот на клубот. Ако Беласица нема навивачи, такви жустри како Петра или како ова или како трет, немаш Беласица. Ние тоа го видовме првата година во кошарката. Ако нема ти со кој да споделиш титулата, немаш клуб. Друго да ви кажам. Значи Перо Христов, 5 години човекот на свој плеки ја држеше кошарката во Струмица. Значи не дозволи да умре. Како така стигна и до едно финале со собствени средства, стигна до финале во мак кошарката. Меѓутоа тој не се срамеше да каже дека веќе не може. Значи до овде ми е, мора некој да ми помогне. Тој не бараше пари за клубот. Тој бараше решение како понатаму да оде кошарката. Најде Панајотис Карапапери, Зоран Заев, се направи некој темел, се дојде до шампион. Тоа што се случи понатаму, дали беше политика, дали беше, не е битно. Значи битно е дека од нешто се направи нешто многу големо. Ние тоа сакаме да го направиме. Значи сега зборам како Миле Милановиќ, не директор на ЦВК Канелвис. Значи жител на општина Струмица. Јас прв ќе сум што ќе му помогнам на Перо Мишевски. Ако Перо каже, јас имам концепт, ќе направиме председателство, јас ќе имам 40%, овој ќе има 30%, Попов ќе има 20%, и Статов ќе има 10%, ајдуците 10%, да се направи едно здраво председателство. Јас гарантирам дека цела Струмица ќе застане за таа Беласица. Може, може. Значи вака, идејата ви е добра и јас тоа анко го прифатам. Значи, вие, како што гледаме, сакате да ја поделиме Беласица на удели или на акции, така? Е, да ми види, сега тоа спонтано го зборам. Јас спонтано ми дојам. Значи, Беласица не може да дели никако, освен да се дели на удели, бидејќи е сега друштво со ограничена одговорност, добро, лесно се прави. Треба да се дели на удели или да го направиме. Или до, не е јасно. Да го направиме, да го направиме акционерско друштво, тоа се лесно. Или АД или до. Прави за еден ден. Значи, веќе, еве јас ги повикам сите заинтересирани. Значи, сите заинтересирани кои сакаат да вложат во Беласица, нека дојдат. Ако сакате вие бидете иницијатор, нека дојдат, ќе разговараме како понатаму да се движи. Јас сум спремен да еден дел од Беласица и го поклона на поранешните фудбалери, на како се вика на Беласица, затоа што тие таму имаат многу потистурено и за се заслужени за многу со Беласица. Значи, слободно, нека дојдат само. Нека дојдат, јас сум спремен да им дадам дел бесплатно, значи бесплатно од уделите што има Беласица. Ќе ја направиме акционерско друштво, ќе ги покланам и не треба да платат ништо. Меѓутоа, нека разберат само една работа, понешто фудбалери на Беласица. Дека, и они не знаат, и они со нив, не знам кој има напред, дали вие, дали... Да молам, јас стварно ви кажам дека телевизија ви се оградува, дури и јас со фудбалерите сум немал контакт. Со Пандев само се сретнав на тука кога беше гостин здраво и завршив. Мише, просто, на вистина ме интересира. Од каде ваква убеденост дека ТВ канал оди? Многу ме интересира. Стварно ме интересира. Ја јавно кажам. Сите да сакат вас? Не. Убедувањето дека ТВ канал оди. Па дојде од мене информации, сега да ви кажам изворот, сакате. Не изворот, значи ви кажа дека ТВ канал. Да, ми кажа дека сте ви организатор. Поред. Значи не сте виделе, не сте слушале, ви кажа така. И да не верувам, така ли? Па не верувате. А вие верувате на кого верувате? На гостите? Не, едноставно ние. Не, на хулиганите верувате вие? Ова дебата е отворена. Мишевски сите медиуми беа таму. Значи, ако видовте, Бане Трајков беше првиот што побара изјава од вас, така беше? Ви рекол дека нема проблем за изјава? Да, ама не, сите медиуми беа така, не. Не ме интересува кој беа тоа, јас. Сите медиуми беа. Баравте од мене изјава, видал, така беше. Другите не ги видов јас. Видов само вас. Не, мислам поентата на ова емисија е од ова дебата. Тоа сакам да прашам излегов малку од контекст, зашто цело време го спомнувате. Не, Вани, извини, јас само да се надополнам на ова. Нели кога се збори, кога се лично јас повеќе не сакам да влегувам во спорт. Јас немам добро искуство со спорт. Посебно зашто не се со... да влегуваш?
Посебно со прибирање на средства и со собирање. Јас немам... Зошто ми предложи тоа сега? Не, не, јас зборам како граѓани на Обштина Струмица, како предлог да, ги... да се направи нешто со Струмица. Дали ме разбирате? Треба тоа да го дозвам јас? Би сакал да ги вклучам... Извине, Миланош, би сакал да ги вклучам од иницијативниот одбор. Знаев, мислам... Вие знаете добро дека Беласица е приватен клуб. Јасно. До сега не знаеш. Предходно, го знаете ли ова пред да го организирате? Значи, тоа е буквално како што рече Мишевски, значи, се сложувате знаеме... тоа дека тоа е да протестирате пред еден дуќан, зошто нема Кока-Кола, така ли? Знаеме дека Беласица е приватен клуб. Най-пасно, кажа така. Още пред да дојде и господин Перо Мишевски. Значи, и за време на Ванчо Таковски, Беласица си беше приватен клуб. А Беласица, како што кажаме, има армија на евачи, како што кажа Миле. Има армија хулигани. Не се хулигани. Чистите навивачи, секој почит за нив, ги ценам, ги почитувам. Меѓуто, армијата од хулигани што ги имате, нив не ги признавам. Значи, не ги признавам, нив не ги признавам за... Граѓани. Тоа не беа, не беа навивачи. Тоа беа хулигани. Не ги признавам навивачи. Добро, вие како... Навивачите знаат да дојдат само да навиват таму, да се радуваме или да губаме заедно. Тоа се навивачи. А тие беа хулигани и не сакам да зборам за хулигани. Молим? Ништо не се добијале. Не губам највачите, губам јас лично, бидејќи тоа е моја приватна фирма. Јас се мислам во неја, господине. Добро. Не губат они, што ја они изгубили? Дали платили некојаш карта они кога влегле? Или чека да дојде второ по време? Ако треба ќе платам. Не ќе платите, чека да дојде второ време да влезете. Лично, јас си плаќам секој пат карта. Исклучок за вас и за некој, не знам. Меѓутоа, 90% од луѓето од тие што се прават, што се грижат за Беласица, чека дојде второ по време да влезе внатре. Што е тоа? Нема и реално нема што да се види. Нема што да се види. Реално што нема што. Дали за доаѓа, така нема што да се види. Тоа е поентата. Па не доаѓа да нема што да има нешто да се види. Значи Беласица точно дека приватен. Ама што вие загризате за приватен клуб кажете? Што е мене интересира без вашите бидеш што Беласица е културно богатство. Не можеш да го споредуваш ти Беласица како културно богатство, тоа е приватен клуб, не сакам да се никој. Приватен клуб, не дозволам да се меша никој. Приватен клуб со историја на цела Струмица. Многу има. Иванович, ке ми кажувате ме мине дојде. Ваше видување. Па мое видување, значи во контекст на мојата... Да, во контекст на овој разговор, значи само можам да кажам дека сум бил спортист и тоа колку е битно трибините да бидат полни, тоа може да го осети само и да го каже еден спортист. Значи знаеме дека ако трибините се полни, играат домакините играат со играш повеќе. Мислам дека тоа што ако бидат трибините полни, тогаш верувам и во резултатите на Беласица. Младински совет, како што спомнавме преги, уште од почетокот, значи сакаме да кажеме дека ние даваме целосна подршка на располагање. Значи во младински совет членуваат многу млади деца кои што сакат и ја сакат Беласица и сакат да помогнат со тоа што го имат. Значи со едуцирање на Беласица, како што функционира, со продажба на билети, со делење на флаери. Значи тоа нешто ние ќе го направиме со Европското првенство во кошарка, што е на 27 јули. Се одржи во 28-ми, значи 27-ми престигаат сите репрезентации. Значи младински совет е отворена за соработка со сите, со сите настани кои што се случуваат во Струмица. Се со цел да излеземе сите заедно да помогнеме за Европското првенство да излезе како што треба и да може да ја видат сите репрезентации дека во Струмица има едно успешно организирано првенство. Тоа така да го спомнам и дека можеме да излеземе исто во сутрет и за фудбалскиот клуб Беласица. Ме боли ли срцето, господине Мишевски, кога гледате празни трибини? Ме боли. Ме боли, меѓутоа, негош нема кеста да ги наполните. Зошто не може да ги наполните? Да ги наполните. Затоа што за да се дојде во прва лига има многу скали кои треба да ги поминеме. Тие се скали многу тешки, многу тешки. Некогаш се игра нефер, некогаш судијите ќе те направат, како што рекав порано, ќе те направат белја, некогаш ќе те направат самите фудбалери. Случува некој што се чесни, него ќе ти направи некој трет клуб, нема не да знаеш од кајте сполетало. Фактички ме боли, меѓутоа во моментот јас толку можам да вложам. И повеќе не можам. Значи немам намера, ако јас ја држам Беласица 5 години, немам намера да ја спуштам во пониска лига. Пониска лига, него сакам. Може ли да се случи тоа? Со оглед дека сте приватен клуб. Не верам да се случи. Не. Господин Мишевски, вие знаете што сте приватен стопанственик, кога работите ќе тргнат надолу, знаете ли? Се случува и ликвидација, и стечај и тоа. Може ли да се случи тоа со Беласица? Не, може. Не, може затоа што ја знам колку вложувам и како да ја држам Беласица. Значи, ние Беласица држиме во живот. Не е Беласица втора лига, јас го знам тоа. Значи никој не може да му убеди дека тоа е нити треба, нити некој друг.
Тоа е нашиот плафон, тие се нашите играчи, не можеме повеќе. Не, секогаш можеме повеќе. Само треба, како што реков, треба повеќе средства, повеќе средства. Јас во моментот може да оделам толку колку што можам средства так, и толку. Е. Сложен... Ако кога ја зема Белаца јас. Да? Белаца беше тоа четврто коло беше. Немавме играчи, немавме ништо, меѓутоа успеавме некој успех направивме. Еве ова година нестркно изгубивме од Локомотива. Локомотива, така. Да ви кажам една друга работа. Да. Знаете ли вие колку Бенеми Барес одвенекле на Локомотива да ме пушта такмитеца? Знаете ли колку ме барес? Не знаете. Јас ќе ви кажам сега. Која камера снима? Еве, добро. Ова. Значи 20.000 евра ми бареше со одвенекот на Локомотива да ја платам такмитецата да ми пушта да играм со во Бараш. Е толку ми бареше. Значи, момент само. Требаше да ги дам тие пари, зошто да ги дам тие пари? Значи има нечесни игри во фудбалот. Тоа е факт подолг време. Нечесни игри играме во фудбал. Не можам тоа да го дозволам. Добро, тоа е јавна тајна. Тоа сите го знаеме, господине. Ако јамо, јас го зборам јавно, не се плашам од никого јас. Ама е јавна тајна, управо е што не сте при фанали, у секој. Како да припадат? 20 да му даме, снемо 20 евра, зошто? Не, друго мене мене. Мислам се сложам, знаеме дека. Некако знаат тоа граѓаните на Струмица. 20 евра се многу пари да ги дадеш на некого кој знаеш дека ќе го поразиш. Имаме едно прашање, пошто господинот Мишевски сам си каже дека ова е плафонот, мислам очекувано со ново вложување, да, со ова моментална ситуација кога што затоа што ние работевме со планови, да кажеме имавме двогодишен план, трогодишен план, ние знаевме од прилика до кај ни се можности и кои ни се, нели, желбите, нели, целите на кошарката, очигледно, нели, сами убаво си признавме дека тоа е плафон. Дали воопшто е побарано помош од бивши фудбалери, од бивши спортски работници. Дали е Петар Мишовски сам останен во таа ситуација? И тоа е многу битно. И ова дебата не е отворена да се нападне Петар Мишовски. Ова дебата е отворена да видиме дали може нешто да се направи за Беласица. Ви благодарам на претак. Дали некој бивши фудбалери се има повеќе? Дали има има и такви прашања да се докажам. Во еден момент Перо Христо пак е го спомена господинот. Значи сам си каже, јас сам се борам, пробав таму, ваму нема помош. До овде ми е. Побара човек од помош, се најде помош. Дали му треба на Перо Мишевски? Значи, вака. Ако вие мислите дека овој концепт е добар, да го понудиме, да отвориме јавно оваа дебата повторно, да видиме кој може да даде средства, да ја реорганизираме. Значи, има стручњаци, ќе го направат тоа, председателство, управен одбор, надзорен одбор. Ако треба Белашица да влезе во прва лига со 100.000 евра, и ако се реални средства да се набават, нека се набават. Јас трошам толку, да ви кажам. Е, сакам да ти кажам. Трошам толку. Значи, ако се годишно трошам, да се направи 5-годишен план. Нека застанат, нека застане Попов, нека застане Пандев, нека застане, има еден куп Дюзело, има еден куп наши влијателни фудбалери. Ако е Перо Мишевски треба тоа јавно да го каже. Ама меѓутоа да не се затвори Белашица. Значи, Белашица мора да свати, Белашица не боли сите нас. Вас ве боли и по джевот, нас не боли и во душа. Тоа е разликата. Тоа е голема разлика. Види, тоа е емотивното некој пат, материјалното некој боли. Не. Ајде се замениме да видиме. Јас замениме. Јас дава тоа. Да замениме. Може да замениме. Зборете, пак ќе влезете во дуел, само за простите. Господине Мишевски, едно прашање. Мене ме интересира во изминативе... Не, сакав, само момент. Сакав да му одговарам на вашиот управител. А дали се некој понуди за помош? Не, ќе разговараме и на тоа околу излезна со стојбите. Не, како тема ме го имаме излезна со стојбите. Окей, окей. Мене ме интересира во изминативе 4 години. Со оглед дека пред малку спомнавте дека или прва година, втора година од кога го преседавте од господине Таковски, се зголемували бројот на млади фудбалери во Беласица упишани или се осипува? Значи вака. Ќе ве молам да одговорите. До пред една година, тоа е прашање. Тоа е прашање ви е наметнато Академија Пандев, што го поставите сега. Академија Пандев е формирана една година. Ама сега, оставете една година. Ама да се докажам, оставете ме. Последните 4 години. Не, значи, последната година, од кога се формира Академијата Пандев, тогаш сите млади деца, знаејќи дека, нели, Горан е тука, бидејќи он е наш, нели, најголем бренд. Исклучиме последната година. Најголем бренд, значи, почнаа сите деца, мали деца, да одат таму, бидејќи, нели, гледа дека он таму е, може да даде повеќе, може да направи повеќе, има повеќе со поголеми луѓе од фудбалот, има е во контакт. Така да почна последната година да се усипува бројот и да одат сите во, како се вика, во академијата. Но претходно е, значи, претходно немавме. Тоа е сега ти. Немавме, имавме доволно, имавме околу 200 дечиња, секогаш имавме сега плюс минус 20 или 30 или 50, не е важно, меѓутоа имавме доволно деца, нормално тоа ние правиме селекција за пионери, години, за кадети, колку, момент само, да? За пионери, за кадети, за младенци имавме доволно играчи, так. Дури и повеќе,
да можеме нели да да играме да се пробуваме. Сега ние нашите кадети и младенци се пробуваат во Суперлигата фактички. Со прволигашите. Така, значи со испочок на последната година немаше осипување. Немаше, не. Воре. Сега веќе има. Воре, тоа е очекувано. Она што го реков, тоа е очекувано. Не, не, прост, брзо, прости ми, прости ми. Само уште едно прашање во тој контекст. Во овие изминати 4 години, колку трансфери се случи од Беласица? Во тие 4 години? Додека сте вие собственик. Па да ви кажам, не може да се пофалиме со многу трансфери, меѓутоа тие што направени сите квалитетни. Колку? Еве го продававме последно, што беше го продававме Тимо Филип во Копере во Словенија. Георги Танушев отиде бидејќи му истече договорот, та не е право да го продолжи тоа што не сме ни професионалци. Отиде во Ужице, во Севојно. Добро. Еве сега ова година има ли десетина фудбалери? Па не, нема десетина. Ова година отидоа повеќе фудбалери, сакајќи нели подобра средина. И тоа е легитимно нивно право затоа што сакаат програмски статус, сакаат повеќе примања. Нормално е дека треба да се замени. Тоа се момент само. Тоа е нормален процес на генерации. Значи едно доаѓа, едни отиваат, други доаѓаат, така тоа е нормална работа за секој клуб, така и за нашиот. Тоа сакам да прашам, прости Милановиќ, дали во тој период од 4 години се изградени квалитетни фудбалери, додека сте вие биле управител, за да може да се направи трансфер во некој друг клуб? Тоа сакам да прашам. Значи вака, Беласица е второлигаш. И ние немам право да склучувам професионални договори. Значи, они се сметат како аматери. И кога ќе завршиш сезонова, секој од нив, ако нема степенински договор, може да се замени од клубот без обештетување. Со некоја ситна пара во македонските клубови. Ако направиме ние трансфер, како што направивме со Тимо Филип во Словенија, тогаш пари доаѓаат на сметка на Беласица. Не прашувам за пари, не знам зашто го вртам. Не мора да ме за секој пари. За трансфер, за квалитетни играчи. Фудбалери од Беласица, продолжи тоа. Значи тие двајца и ова година имаме 4-5. Еве Гуце Благоев во Котор, во Црна Гора. Не знаеме дали ќе потпише или не. Георги Марков е денес ми јавија татко му дека сака да потпише со Силекс. Значи после Томче Јанев е во Бергалница Штип. Дине Захов голманочно не беше, не знам каде, не се јавил, не ми барал да Вардар, не ми барал исписница, не знам каде. Значи има 4-5 фудбалери, ако не биле, ако не се направиле, кој ќе ги бараше нив денес? Па тоа сакам. Значи некој работел со нив? Тоа сакам да станале фудбалери и отишле надвор. Во контекст нова, мислам Беласица до пред 3-4 години младинските категории, почнувајќи од пионерските, преку кадетските, преку младинските, значи нонстоп, дали усвојуваат трофеи, дали стигаат до финале, мислам, не беше замисливо без младинска школа, лига, без во младинските школи, без Беласица. Сега што се случи? Сега ние сме горди дека Брегалница од Штип сака да земе дете од Беласица. Тоа во последните претходните 10 години не се случуваше. Ние бевме горди дека Атлетико Мадрид бил заинтересиран за не знам кој, дека Интер Милан се интересирал, дека Динамо Загреб се интересирал. Ние бевме горди дека Струмица за 17-18 годишни деца така се интересираат само за бразилски деца. Значи тоа нема искуство ретко искуство, нели во Партизан, во Двер, тие гигантите. Беласица нудеше од 18 години квалитет и сега сме горди дека Силекс бил заинтересиран. Значи сакам да ви кажам во контекст на помошта и сами кажав дека аматерски клуб не може да прави професионални договори. Значи Беласица нема еднина така. Без прва лига, без професионални договори, без обештетување, Беласица стварно нема. Вие само ќе продолжите да давате, само ќе продолжите во дупка да влегува Беласица. Тоа е проблемот. Ако се направи од оваа емисија да се изведе еден концепт, да се направи една јавна дебата, една јавна расправа, да се каже дека Беласица кошта 200.000, 300, 500.000 евра. Да сега овој бренд спомнуваме цифри, мислам. Не, примерно, сакам да ти кажам примерно и да каже дека се отстапуваат 10 без ајдуците. Сега хулигани, не хулигани. Ние има и многу честни војдуците. Премногу честни. Има премногу деца што од срце, колегани наркомани. Од срце се борат. Такви ги има во сите. Јас борам за квалификации. Значи сакам да кажам дека без навивачите, дали ќе се викат ајдуци, дали ќе се викат војводи, без ајдуци или без навивачи 5-10% од некој клуб нема дух клубот. Тие се моторна сила на и на играчите и на управата, тие се мобилизацијата на клубовите.
да се направи еден концепт, да се види колко му треба на Перо Мишевски, да задали ке после Перо председател на управен отбор, дали ке на надзорен отбор. Тоа е най-малко битно. Битно на еден транспарентен начин да се види колко си средствата и каде се трошат. Јас овде го гледам Спасот. Значи да, най-лубо бизнесменски, па баш бизнесменски, еден модел на класично акционерско друштво. Акционерските друштва така делуват. Председател, управен отбор, надзорен отбор. Во моментов тоа е собственик, така што тој одлучува. Сакам да го прашам господинот Петре Христов од иницијативниот одбор за спас на Беласица. Колку вие тој иницијативен одбор сте биле на Беласица на преварите? Значи, ги следевте ли, ги гледате ли? Едноставно ве влечели на трибините или едноставно дигнавте расе, нема и се повлековте? Значи, па и прашање до Младинскиот совет, колку членовите на Младинскиот совет? Сигурно расправата таму за околу Струмичкиот спорт. Значи, јас како личност и како симпатизер на Беласица сум на секоја такмица на домашна, на домашен терен. Да. Значи, како навајачи, не се појавуваат на стадионот да навиват, но се таму и ги следат такмиците. Значи, они не навиват заради това, што клубот нема успеси. Са не може да се... Мера Беласица со Миравци 2-0. Пораз. Кога е тоа пораз? Пред колко време? Пред 10 години? Не, пред 2 години. Пред 2 години? А последните не ги коментираш последните два... Само ме, рече Мишевски дека има и падови, това се служуваме си. Не ги коментираш последните два победи на Беласица против Миравци? И во дома и во гости? Беласица изгуби. Зошто не кажеш тогаш? Новаци. Това е срамно. Тоа што ви го реков јас, тоа е футболот. Преди сега се надобрзам, за бившите футболери. Значи тие деца се излезли от младите категории на Беласица. Да. Беласица, младите категории имат най-много финали на изиграно в македонскиот куп. Имат и две освоени, не знам дали знаете. Два купа. Се знам. Е, дали на нив има се едно, шо Беласица е поразен од Миравци, од Новаци, Ринија или други клубови с атракција по селата, или треба Беласица да игра со Работнички, со Вадар, со Шкенде и со шампионите на Македонија? На нас не треба Евролига. Евролига, първо. Младинскиот совет, членовите на Младинскиот совет се били ли на трибините на Лапс? Па не знам, не можам да зборувам во името на сите. Но сигурно расправата таму за околу Струмичкиот спорт. Точно така. Значи сме биле присутни, дори имавме и организирано една кошаркарски натпревар. Помеѓу АБА и Кавадарци, кои што сите групно одевме на овој натпревар. Значи се појавивме како 300 луѓе. Да, таму беше за кошарката. Па тоа беше и разговорот преди што го спомнав, дека можеме да разговараме и да видиме на кој начин би можело да излеземе во сусрет како подршка на Беласица. Да. 347-111 е отворен телефонот и понатаму за вашите прашања, почитувани гледачи. Значи можете да поставувате прашање за и околу Беласица. Во вториот дел од емисијата ќе одговарат нашите гости на вашите прашања кои што ќе ги поставате на 347-111. Мислам дека работи и страницата, Facebook страницата на ТВ каналот ВИС и таму можете да ги поставате прашањата. Мишевски, вие пред известен период забележав овде, спомнавте дека, можам да парафразирам, не успеав да ве запишам целосно, ќе отстапам дел на поранишните фудбалери. Се чувствувам должен. Што сакате да кажете? Не сум должен. Мислам нешто во тој. Не сум должен, меѓутоа ако сакате ве јавно и кажам дека ќе отстапам дел бесплатно, бесплатно нека дојдат со мене заедно ќе го водиме клубот. Ако сакат. Значи слободно без пари. Тоа беше понудено и пред 2 години на Горан Пандев да му отстапам 25% заедно со еден друг човек, сега тука нема да го спомнам. Беше понудено, меѓутоа тоа остана како само моја иницијатива и така остана. Не се тоа реализира и така остана. Така. Иначе сум, нема проблем, сум расположен, нека дојдат, ќе седнеме, ќе збориме, нека испратниме представници, ќе седнеме, ќе збориме, ќе им отстапам, значи бесплатно реков, бесплатно ќе им отстапам. Мишевски, вреди ли Беласица како приватен клуб во моментот? Овде... Не, просто да не го постави прашањето, доколку стадионот Младост не е даден под концесија? Нема да ви одговорам на тоа прашање. Овде имам еден транспарент, после ќе ви го покажам, и ќе видите Беласица колку вреди. Сега не, бидејќи не е уште време, на крајот ми сијат ќе ви кажам добро, колку вреди Беласица. Добро, значи тоа на крајот. Да. Факт е, односно, велат дека отчајнички се условите за работа во Беласица, ќе ги дебатирате. Кој го вели тоа?
тоа делата и еве и симпатизерите го слушнавме и имаше и одредени коментари, мислам дека на последната емисија нешто се спомна, не знам сега, нема фаќа дека вода немало струја, немало, не сте платиле струја. Какви се условите за работа? Значи вака, вода никогаш не сме немале, а струја немаме подолг период. Струјата ја потроши Тиверија, ја потроши таму тој што има, како се вика, не знам, по Тримискиот простор што има, како се вика, Деретана, он ја потроши, а треба да ја плати Пиера. Значи веќе од кога сум доаѓа 5 години, мене Тиверија ми е како паразит на грбот. И јас мога да платам из Тиверија и нафта, и косење на требата, и на ѓубрене на терените. Зошто досега јавно не го спомна? Молим? Зошто досега јавно не го спомна? Па не го спомна, верно, за тоа што мислам дека нема потреба. Мислам дека едноставно општината ќе се заангажира и ќе даде нешто за бар да покрие тоа што не Тиверија. Меѓутоа јас неколку пати зборував со градоначалникот. Нешто не да не даваше, даваше по некој денар за тамо за трошковите, меѓутоа тоа не е доволно да се покрие трошковите на Тиверија. Значи сега нема струја. Молим? Стадионот нема струја, да. И се доложи на ЕВН, се доложат 550.000 денари, треба да се плати струјата, ќе ја има веднаш. Значи тоа дека не е потрошена од Перо Мишевски од Баласица, е потрошена од вработените на како се вика на Тиверија, затоа што зимата кога во прошлата зима имаме струја, меѓутоа кога си одеја, намерно ги остава печките оклучени, само и само да му наштат на Перо. Не беше тоа, он не мислеа дека тоа треба да го плати некој. Кога видов јас дека ми дојде сметка од 80.000 денари за еден месец, јас пријавив го ЕВН да ја исклуча струјата. И на моја барање струјата ја исклучија. На моја барање. Значи ли тоа дека може да изгубиме ние некој пријателски меѓународен натпревар, бидејќи после Вардара и Струмица има лиценца за меѓународни натпревари репрезентативни? Не, ние за како он во нокни на тогаш, како ги се уклучат и рефлектори? Не, рефлекторите е друга приказка за рефлекторите. Рефлекторите се има дефект уште од кога беше Ванчо Таковски. На времето се сечени доводните кабли таму кај што доводат до рефлекторите и тие треба имаме добиено пресуда која треба ЕВН да ги приклучи, меѓутоа се уште не сме побарали да го направат тоа. Тоа е лесен проблем. Значи они се должни, имаат пресуда, тоа ќе го направат. Сакали не сакали. Дезинформација, значи стадионот има вода, струја нема, така ли? Стадионот има вода, секогаш има вода, немаше 2 дена само вода, бидејќи имаше дефект во паркот некаде, не знам каде. Сега во комуналец ми реч директорот Перо за 2 дена ќе има вода, имаме дефект. Тоа го разбрав. Така. И тога се тушира фудбалерите во спортна сала парк. Сега од тоа не направиа драма дека цело време нема вода, нема тоа, нема ова, не знам што нема. Значи ние таа сега работиме на агрегат. Функционираме како што функционира, може да малку не е тоа нели добро во 21 век, меѓутоа така е сега. Сега е така. Јас сум полу за лошите терени на Белашци и на помошните терени. Значи јас лично имав пример во мојата фамилија, пријател, неговиот син сакаше да тренира, па кај да тренира Академија Пандев, дали Партизан и Статов, такви некои варианти, и на крајот отиде на тренинг на Академија Пандев и го напуштија тренингот и отиде кај и Статов таму кај градско валдевство, затоа што биле катастрофални условите на помошните игралишта. Мислам, пошто Академија Пандев ги користи, предпоставувам, вашите ресурси, и поразително е за млади категории, сепак се деца, млади таму ги има на 10, на 12 години, на нози да кршат, раци да кршат. Стварно е поразително. Може да одговорам? Да, повели, повели. Значи вака, околу терените кога сме. Значи, помошните терени, и јас знам дека не се во добро состојба. Меѓутоа, сега да бидеме треба коректни. Значи, Академија Пандев има 300 деца. Белаци има вкупно 100 со сите генерации. Белаци има прв тим. Тиверија има прв тим и плюс млади категории. Вкупно таму се собираат дневно 500 деца. Дневно 500 деца. Вие сакате или не сакате, физички не може да постигнете да тие терени се одржаваат. Тие терени се преоптеретени. Јас не можам да им кажам нити на Тиверија, нити кога имам Пандев, тука не тренирате, тоа не е за вас. Тоа е за нив. Ако го направам тоа, тогаш нема да бидам реален ни према себе, ни према децата, затоа што тие деца, само момент, тие деца на некој начин ги усмерувам према спортот, а не према кафичите и према другите и према другите работи што ги носи, модерното време. Така. Меѓутоа овие работи не е само, според мене, не е само негативност на Белашица.
а тука е негативност на Академија Пандев, па и на Тиверија. Па да, нека помагаат, нека помагаат, нема да е проблем. Дали Академија Пандев не помага, ако стварно не помага, тоа е стварно реален проблем. Една работа, Академија Пандев само, Академија Пандев помагаше само со косење на помошта играчите. Академија Пандев мима помогнато само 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 момент да ви кажам. Не сакам да го говорам исто така, затоа што нема представник. Не, ја да ви кажам сакам, ја да ви кажам дека оти помагале. Значи Академија Пандев мене ми помагала, и не може да кажеш дека не помагале. Мегатоа. Ви реков, значи физички не може да тие терен да ги издржат тие деца кои се таму вкупно дневно 500 деца. Тоа е секојдневна работа. Значи таа треба не може да издржи физички, значи треба растратување тој терен. Да се барат помошни играчи, да се направат во некој села, да се кори, да се рестрит терен. Тогаш ќе имаме добри терен. Ако ги одржаваме, ако не сите со 500 луѓе таму, нема шанса да направи нити терен, нити. Добро, исти нити... информации ги има и за стадион Белашица, меѓутоа сега не сум јас ни компетентен. Значи стадионот е во добра кондиција, не е можда одлична во добра кондиција, ние колку може трудиме да не играме на него, меѓутоа на него играт и Тиверија и делот Академија Пандев игра на него и Белашица. Значи пак имаме ние имаме 3 надпревари или 2 надпревари недолно таму. И тоа е пак оптеретување. Колку вработени имате, господине Мишевски, на стадионот Младост? Стадионот има еден од Академија Пандев, еден од Тиверија, кој јас исто така му помагам. Работени од друштвото со ограничена одговорност, кој што е собственик на Беласица за одржување на стадионот Младост. Значи, вкупно се од нив има тројца. Доволни ли се? Па доволни се, како не се? Зошто не се доволни? Толков комплекс тројца. Доволни се. Во ред. Ме интересираше, прегес кога зашавме темата, има ли излез за состојбите, едноставно, дали досега господине Мишевски некој ви дал помош? Со оглед, 4 години сте патувале Вија Реджо, бевте 4 години за Вија Реджо. Кога... И ова година ќе одиме. Ете така. Дали досега некој ви се јавил да ви помогне со работка? Значи, да откријем и она другата страна, колку струми за досега додека сте вие биле председател, односно управител во вашиот приватен клуб, се јавил да ви помог? Значи, освен Обштина Струмица, што ни даде, мислам дека беа 300 000 денари, кога патувавме за Вереджо, исто и така испријатени двајца представници, беа со нас таму, цело време, колку 8-9 дена беа, освен Обштина Струмица, друг не дал ниту денар. Ќе заборавам. Пандев има дадено, Пандев има дадено, ова... Сега втората полусезона имам помагано. Тие средства не може да ви кажам колку се заради негова, нели? Така, добро. Како се вика? Не сакам да ја откривам средствата, меѓутоа има помагано. И јас сум многу благодарен што ни помогна тогаш. Значи он ни помогна стварно. И не може тоа да го сокријам, јас сум благодарен. Меѓутоа, како што реков, друг никој ниту има понуда, ниту има дадено еден денар. Понати јас се имам јавен некој да го молам да даде пари. Тоа нема да направам никош. Освен што е освен што е законска обврска на општината што треба нели да што има буџет за спорт, па од нив да не дават, аплицирате. Ама тоа досега ќе дојде време ќе аплицира. Господине Мишевски, има ли некој кој што сакал да купи дел од она што го спомна Милановиќ, да го откупи цела Беласица, да разговара со вас за околу евентуална трансформација? Има ли такви случаи? Има разговарано, има со двајца поранешни фудбалери разговарано. Едниот беше скоро беше работа готова, поготова не знам после се откажа. Скоро пак разговараме со уште еден наш познат фудбалер, нема да го спомнам кој беше он. Значи не со него лично, него со неговите представници овде што се во Струмица. Меѓутоа ништо од тоа, конкретна понуда да некој ја преземе Беласица до сега нема. Дали вие ќе ја продадете Беласица? Ако некој ми плати ќе дадам, зошто не? Тоа е како бизнисмен зборува. Да, ако ми не плати ќе дадам, зошто не? И во шутар ќе излизам. Така. Значи, доколку има заинтересирани кои што ќе го исполнат она ваше барање... После ќе ви кажам колку е цената на крајот. Ако сакате, мислам... Не ќе ви кажам, не ќе ви кажам јавно, да знаат сите. Дали? Мислам, во контекст на тоа околу можното помагање или пак навагање, наоѓање решение за излез или пак за силна Беласица, сметате ли дека само финансиите се главниот предуслов, господине Мишевски? Не сам финансија, тука треба и тим за работа, кој да кажеме ќе се грижи секој за... Успевате ли да го создадете тој тим? Па за сега сам ја бодам да ви кажам отворен, сите проблеми се на мојот грб. Јас мислам дека се справувам со нив, затоа што не дозволи Беласица да оди нити на понизок ранг. Успевам да дојдеме до пето место.
изгубивме тези години среќа од Ринија, иначе ќе бевме четврти, тогаш ќе опатиме директно приключив за Бараш. Меѓутоа, неуспесите ќе ги препишете на ваш гръб? На мој, само на мој ќе препишам, на никој друг. Бидејќи јас ги бирам тренерите, јас ги бирам фудбалерите. Освен со некоја препорака на како се вика на некој од тренерите да го земе овој играч или не. Значи јас земам цела одговорност ја земам врз мене. Бидејќи тоа е мој клуб. Повелете. Значи, господине, вие и сами кажавте дека целиот терет паѓа на ваш гръб. Да, точно така. Дали нема да биде подобро повеќе луѓе бизнисмени заедно, вклучувајќи ве и вас, да го функционирате заедно клубот? Па терот да паѓа на повеќе луѓе. До нас теги уште утре ќе разговараме. Значи можно е. Можно, ако не можно. Можно е. Добре, јас сакам да спомнам дека кога гледав емисијата со Пандев и кога спомна дека неговата школа, дечките ќе одат на турнир заедно со Реал Мадрид, со Барселона, со Ајакс. И откаде биле вратени пред неколку предизвесен период, сватив дека многу пали името на Горан Пандев. И мислам дека мораме да ги искористиме сите имиња кои што излеголе. Значи ние сме тие кои што треба да ги помолиме нив. И ние сме тие што ќе треба да ја побараме подршката од нив. Тие секој што е, па сите граѓани, да ја чувствуваме Беласа така како едно. Мојата понуда е отворена за сите нив и нека дојдат или нека дојдат кај вас, ќе разговараме. Да. Значи има отворена понуда за кај мене. Сите има разговарно, има разговарно и со повеќе бизнисмени, има разговарно и со бивши фудбалери, има разговарно со сегашни фудбалери. До сега колку разбрав Камишевски не се биле. Па добро, сега ќе представам малку посериозно да поразговарам. Еле тука многу зависи која цена би било, која е цената на фудбалскиот клуб Беласица. Мислам, ипак пред се треба да биде во граници на нормалот. Одиме, Чегор, повеќе не сме овде дојдени за трансакции туку за и околу Беласица. Вие спомнавте, сега да се навратиме на стадионот, но на прашање што не ми одговоривте, рековте дека на крајот. Вреди ли Беласица без стадионот, Мамс? Зошто го поставува тоа прашање? Бидејќи Беласица е клубот, фудбалскиот клуб, стадионот Мабос е даден под концесија. Знаете ли вие колку Беласица имам поборувања од бивши фудбалери? Не знаете, ја знам. Пред три недели бев во Цири, да? Исклучи договор со една адвокатска канцеларија, да не застапува околу правата и обрските кои ги има Беласица. За тие фудбалери што се надвор од веќе продадени, а не резиден трансфер, односно тренинг компензации и солидарни фондови и така натаму. Значи, ангажирахме еден човек, доктор по докторија на тие проблеми околу спортот, кој претходно работел во ФИФА, а сега е во Цирих, има во центрот на Цирих има канцеларија. Значи, оштетена е Беласица од досегашните трансфери што не ви се исплати, така? Значи, Беласица е оштетена од незнаење, не од друго. Беласица немало кој да ги покрене тие процеси. Полека-полека ми се отворија, како да ви кажам, очите што се викам, бидејќи не знаев. Се јавија луѓето, јас не ги бара. Се јавија, они ми понудија, отидов тоа. Работа за процедите, предпоставувам. Кога видов, точно така. Кога видов, ако ми рекува за кој фудбалер, колку пари следуват на Беласица, јас бе фрапирал да ви кажем. Дали тоа колку агенцијата за млади и спорт? Во било каков случај, хипотетички сега зборам, ви го одземе правото на концесионерство? Па, ако мислите дека не да бъде... Ке останете со ФК Беласица? Беласица, молим? Ќе бидете собственик на Беласица? Не, така го одземат, после ќе видиме. Кога ќе одземат, ќе видиме. Не можем да збораме. Вреди ли Беласица? Или тоа е во пакет, тоа сакаме да разграничиме. До 2037 година. Значи, 2037 година Беласица го има стадионот. Меѓу тоа, не заборавајте. Значи, тоа, оној кој што ќе има Беласица, го има и стадионот, така? Не. Нема врска стадионот со Беласица. Беласица направил договор да го користи стадионот од 2037 година. И тоа е една работа. Баскиот клуб Беласица, така? Точно така. Тоа е наследено од фирмата. Тоа е наследено од Ванчо Таковски. Значи он склучи договор, не јас. До 2037 година да користи стадионот бесплатно. Тоа што се направи, тоа што се направи таму. Така. Тоа што е вложено. 400.000 долари и 450 франци, мислам, швајцарски франци. Она новата година што е направена. Тоа е ФФМ, има склучен што договор на ФФМ да ја користат они кога имаат нели турнири или тревери било какви, они имаат преднос, ја користат. И е 25 години да ја користат. После 25 години останува новата трибина, потенцира нова трибина со договор останува во собственост на Беласица. Значи тоа е веќе пола време поминато. Уште 10 години и останува новата трибина во собственост. Во собственост на Беласица, затоа не може кој да ја земе, мислам. Може ли некој да ни ја земе таа трибина? Не, и државата не може да ја земе. Затоа што изградена е тука. Нешто е тука. Изградена е со пари од
FIFA гол проектот на FIFA. Значи, тие не се државни пари, тие се пари на FIFA. А FIFA дава пари само на, не дава на здружение на граѓани, него дава на, на приватни фирми. И за тоа била трансформирана само заради таа трибина. Рефлекторите се направени исклучиво од средства на ФК Белаце, значи немаат врска со, со стадионот. Рефлекторите се собственост на Белаце. Ќе ви покажам фактури, што е плакено најмалку преку сметка на Белаце. Ги имам сите тие. Значи, тоа е една работа, стадионот друга работа, терен друга работа, трибина трета работа. Ворете, ама дали оној концесионерот кој што стопанисува со градскиот стадион Младост ќе биде човекот кој што ќе има и Белаце? Не, тоа... не, тоа нема врска. Како ќе ги има Белаце? Еве, вие реков што имате Белаце. Ред вие. Утре заутре. Хипотетички, јас се купам Белаце. Ако го зедам со Данчо Таковски Белаце. Концесионер е ФК Белаце, Ване. Значи, а ФК Белаце, така ли? Да. Значи, ако така... некој премине Белаце во други раце, исто така преминува концесијата. Значи, вие продавате фирма со концесија. За вас тоа прекривали беше Белаце или стадионот таа? Не можеш. Пет години. Што беше? Беше, се случи, така. Сакате што вложите до сега? Не. Сакам, јас сакам да кажам, ако... Мислам, ако сите тие работи, колку и да звучат добро, некогаш нели и наивно влегуваме во некои работи, ако делот тоа се остварат за тие трансфери, ние сите знаеме колку од прилика Белаце очекува од нереализирани трансфери, ние први ќе бидаме срекни, па нека и Перо Мишевски, со тие средства знаеме дека ќе се направи силна Белаце. Белаце има потенцијал. Значи, има спортски град, има редко од клубот кој има собствен стадион, значи ги има сите ресурси, има добар, солиден стадион и Белаце игра втора лига. Шо вика Перо губи од новаци. Тоа спортски да изгубиш од секако тоа, нема не спортски да изгубиш од работнички, спортски да изгубиш од бригалница штип нашиот лут ривал. Него признавам тоа, него признавам. Не спортски Белаце со Истатов, со Пандев и со еден куп плејада на фудбалери и деца кои они не играат тука, како нема да помогнат нас. Да, ама тоа е нашето од овде дојдо. Значи ние сме расадници. Тоа е како утре да кажеме не може домати и Уструмица да излегуваат. Од овде излегуваат како домати на Белаце. Кон поранешни фудбалери, поранешни работници. Нема. Значи може да има некои ситни долгови, ме тоа се минорни, така да немаме ни... Колку да стадионот Младост носи ви носи приход? Приход? Да. Ништо не носи приход, никој приход. Овие кирадживе не плакат кај вас? Кој кирадживе? Од другата страна, не, под... Не, не плакат на нас, никој не плаки. Никој не плаки? Не плакат никој. Вие сте концесионер на... Да, јас сум меѓу да не плакат. И како... Тоа ќе врешам покасно прашање, тоа... Затоа има покренато судски... Постапки, така да ќе го решиме тоа по судски пат. Не може да логично бидејќи вие треба да вложувате во тоа веќе не имаме днесна тужби, така да тоа ќе го решиме во судска постапка. Добро. 347-111 е телефонот кој што можете да поставувате прашања, драги мои. Ова е дебатата посветена на фудбалскиот клуб Белаце. Гости се Перо Мишевски, собственикот на фудбалскиот клуб Белаце или друштвото со ограничен одговорност, коригирај. Доел. Белаце, така? Да. Така. Мила Миланович, директор на ТВ каналот ВИС, Перо Крис, Петре Христов, Инициативен одбор за спас на Белаце и Петре Божинов, Младински совет. Господине Мишевски, спомнавте дека за десетина дена ќе градиме трибина од тоа изјава кој што... Значи, вака, тоа го реков и за тоа стојам, треба да правиме две мали трибини. Мето тоа нема да биде за десетина дена, затоа што се што дозволите не ни се готови, се прави проектот, малку со дознување. Мега тоа ќе биде. Кога ќе биде проектот, кога ќе биде дозволите од општината, тогаш ќе почне со градот. Значи нема тоа да биде за десетина дена. Се надевам во најкусможено. И тоа ќе биде направено овај. Колку фудбалери во моментов имате, како ќе биде за следната на преговорувачка? Значи првиот тим некаде има околу 26 фудбалери. Така да комплетни сме. Професионалци или како? Затоа да... Нашите купи аматерски, бидејќи втора лига не спрема. Знаат се водат како аматери. Мега тоа... Помали, ви помага ли ФФРМ-а? Фудбалерс на Македонија сега да кажете? Па негош ти помага, да. Ти помага, да. Што може да очекуваме следната сезона? Силна Белаце? Секам ја Силна Белаце, како што вие сакате, да. Секам Силна Белаце. Вие сте управител на Доел Белаце. Очекуваме дека нема да го загубиме вторичкиот статус, како што некои прогнозираат. Се надеваме дека ќе бидеме негде горе, ќе опфатиме бар ако не друго, како се вика, со овој играч што ги имаме, бар ќе опфатиме приклучокот за Бараш. Вие што очекувате од овој состав на Белаце? Ги почна, мислам, подготовките, Мишевски ги почна подготовките. Пред месец дена.
ги почна подготовките, што очекуват од овој состав? Според нас со овој состав ни добараш нема да стигне. Реално гледам. Но, многу неискусни играчи, млади. Не веруваме да се стигне добараш. Не може да веруваме. Да не зборуваме за влез во прва лига. Не може да веруваме. Ја важно дека јас верувам, не може да веруваме. Евентуално за првиот состав на Галатасарај. Составот од пред некој ден ше играше со Осогово. Со овој состав не веруваме да се стигне до Бараш, евентуално до прва лига. Освен зошто тој песимизам? Затоа што треба квалитетни фудбалерите, не квалитетен стручен штаб, менаџерскиот тим. Не, далеку тоа. Треба искусни играчи. За влез во прва лига си треба искусни играчи. Да ме продават? На некоја такмица како што е Ринија? Такви ли треба да земам? Такви да земам? Такви не сакам. Мене ми требаат неискварени луѓе. Епа за тоа викам искусни играчи. Искусни за продажба, така ли на такмици? Не за продажба на такмици. За да играт. Такви не ми требаат, ги имав такви. Со оваа екипа реално немаме шанси за влез. Тоа ќе се биде мој проблем, не ваш. Значи, после такмица. Сакам Силна Белатица, мислам. Тоа се. Сакам, ама само збориме за Силна Белатица. Ја сакаме вака, во наводници. Јас личи гледав у такмицата Белатица со Турну. Два дена претходно пред продажба или три дена беше? Па не знам колку беше, толку, 2-3 дена. Видов, нали, слаб квалитет. Мислам и двете страни, нали, да се надевам от ова е още пријателска и се още не се влезе футболерите во овој континуиран надпреварувачки процес и посакувам многу здравје пред се на сите. И се надевам дека, нели, ќе направат играта да биде поинтересна и да бидат по-комплетни сите заедно. Но, нели, како што ги слушаме реакциите од луѓето кои што повеќе се разбираат од футбол, дека претежно оваа година Белатица има слаб тим. Тоа е тоа, нели, се надеваме сите, нели, по природа сум оптимист и верувам секојаш во Струмица, по тоа што колку фудбалери има излезени од овој клуб и верувам дека ќе смокне сили господинот Перо да направи добра екипа. Па екипа се надеваме дека значи Белатица нема слаб тим, туку Белатица има добар тим, но тој тим треба да се проварува по младите категории. Јас сум сигурен и уверен дека тој тим сега ќе го има Белатица. Да се проварува по младите категории, може да биде шампион. Во младинци или кадети. Така да кажам. Со тој тим во сениорска лига. Тимот е претежно млад. Мака има аматерска, што е втора лига. Тимот е претежно млад. Не сакам јас да се надоволам. Ние се сите квалитетни играчи. Гледам затоа што очигледно не се познати со каков капитан располагаме. Јас ги гледам. Првиот тим не состане само младинци. Па се претежно се млади, не младинци, млади се претежно. А истиот тим се натпреварува во младинската лига? Не, младинска лига се посебна. Ние младинци посебно сега некои го губат правото, така да тие што го губат правото младинци, веднаш се пренасочуваат, тие што заслужуваат се пренасочуваат во првата постава. Јас би сакал нова да се надоврзам, јас би сакал за следната сезона господинот Мишевски прв да се потпише на петицијата за Силна Белатица и прв да побара помош и повеќе луѓе да излезат да му помогнат, затоа што и човекот сака Силна Белатица, како што се изјасни. Значи, треба се најде во следната сезона не е модул како да се влезе во прва лига за тоа што агонијата ќе продолжи понатам. Без добар концепт, без добро раководство, агонијата ќе си трае. Може да правиме излети една година во прва лига, следната пак во втора. Јас би сакал во следната година некој да дојде и да му помогне на овој човек, па макар да остане управител или да биде член на надзорен одбор или само да се биде во председателство, без разлика во кое својство. Меѓутоа јас сакам Силна Белатица, не само резултатски Силна Белатица и менеджерски, тимски, екипно тим Силна Белатица. Значи силен представник на градот Струмица. Тоа и треба, тоа е Силна Белатица. Силна Белатица не е ако ја победи работнички 2-0 и тоа е Силна Белатица. Силна Белатица е која ќе има континуитет на добри резултати и која тоа сакав да го праша Мишевски. Дали гледа сега во својот потенцијал на млади играчи, не мора следен Пандев. Дали гледа следен Игор Гюзелов? Дали гледа следен Зоран Балдовалиев? Нема. Тоа е проблемот на Белатица. Проблемот на Белатица е што значи не се запознаен со ништо. Запознаен сум многу добро. Многу добро сум запознаен. Вие ги пласирате информациите вака непроверени. Од нестручни луѓе, од нестручни луѓе. Може да имаме ли деца ние во моментот? Како не имаме деца? Како не имаме се? Имаме деца кои може да ви кажам дека може да се слободно со предходниот состав ше беше. Зошто да не веруваме ние во нив? Во кој да веруваме? Во тие што по 30 години, 35 години? Па не ми треба мен такви играчи. Ако не ги ние форсираме младите категории, што ќе правиме? Со кој ќе играме фудбал? Кај е нас крајот, ако ние земеме од
од Македонија само собираме играчи. Не, јасно за млади играчи, тука, но ние се разбираме грешка. Да ги држиме децата на само на клупа, нашите деца? Не сум за таков за таков третман наш деца, за тоа што тоа не го заслужуваат. Они се квалитетни и мора да им даваме шанса. Ако видиме дека се слаби тогаш, имаме уште право на џокери, 1 2 3 џокери, ќе пререгистрираме, ќе најдеме и ќе се појачаме. Нека тоа не може деца да ги држиме се да доаѓаат некој од страна кој само да ги земат парите и на крајот да те кога најмалку очекуваш дека ќе тепаш да изгубиш дома. Така. Тоа беше зборот. И затоа ќе дадеме ова година шанса на помладите. Така. А треба не мора никој да верува дека се поквалитетни или не. А за ова што ви рече господин ваш управител дека мене ми треба помош, јас не сум случаен случај. Значи мене не ми треба помош. Не ми треба помош. Вие преме ако некој има намера, па тоа мој емотивно веќе дое. Значи ако некој сака да дојде во Беласица, дојде во Беласица. Дојде Беласица. Во сака да зговара за Беласица, може збориме. А вака помош не ми треба. Не, што се разбира, нема да мислите дека става чај. Вие разбирате, вие разбирате емотивно помош. Не, помош, јас кога викам помош, вам ви треба помош и од луѓе, вам ви треба и од финанси помош. Сите се добро дојдени, нема проблем. Јас зборам позитивно. Само сите чукат, ако вие, чукат ако по гради, вие сакате силно, а никој, никој ништо така, не презема до сега. Вие сакате силно Беласица, ќе дадете слободен влез, како што сами кажете. Јас ви реков, нема проблем. Е, така. Дури ќе им дозволам на така. Порасти играчи, ќе им дадам и бесплатни удели. Е, тоа јас го посакам. Силна Беласица за мене мега тоа, е Беласица со многу луѓе. Никој не, никој до сега не презема ништо. А никој од поранешните фудбалери не дошол со вас да преговара, да разговара за околу Беласица, не за утелите да ти ја купи Беласица. Вака да се интересира за. Имам разговарано со еден наш со нашиот најпознат фудбалер, имам разговарано. Меѓу тоа ништо конкретно, сме зборали за проблемите. Мислите на она што се пасираше информацијата со Ѓузелов, мислам дека. Не. Имаме разговарано со Пандев, вака нели не врзано како што, доаѓаат маси, се движиме, доаѓаат во маса беше у претходниот состав, сега веќе не. Балдовалиев и Попови браќата. Не сум ги видел да дојдат. Не дошле. Не дошле ни да... Сте ги повикале вие, сте ги поканале? Не сум ги повикал. Кажа, може да тоа е моја грешка што не сум ги повикал, може да знаеш како. Чисто на еден направа, во оние младински категории каде се борите за првото. Не сум ги повикал. Не може да тоа е моја грешка што не сум ги повикал, иначе не понудили ништо они, може да па се ето, чека да ги повикам, еве прилика да. И само за крај, мислам, од првиот дел од емисијата, рековме дека ќе трае, имате нешто да кажете, рече, на крајот ќе ви кажам за цената? Тоа е на крајот на емисијата. На крајот на емисијата. Добре, јас предлагам да направим една мала пауза овде, доколку се сложиме сите. Мислам дека дебатираме веќе повеќе од час. Ај, нема ни боечка. Сакам уште нешто. Да, повели. Сакам само вака да ги повикам, да ги повикам Фактиверија и Академија Пандев, таму да се ги подмируваат трошковите редовно, што ги имаме јас како нели како трошкови, зависни трошки кои ги имаме таму, за да можеме да функционираме како што треба. До сега тоа не го правела Тиверија, меѓутоа мислам дека од сега од оваа емисија на таму ќе го прават, затоа што они се дружење на граѓани, ние сме приватен фудбалски клуб. Он не знам како се финансира, но и тоа ние се финансираме исклучиво од моите средства. И затоа сакам, ако може, еден апел до нив да... Да, сигурно, за да ангажират и повеќе вработени таму на градскиот стадион, да не биде со тројца само... Па може да не треба повеќе вработени, ако тие што работат доволно, има дневно 8 сати, ќе биде игралишто како што треба. Да. А не поеден сат. Да се инвестира во стадионот, во условите за работа, мислам, тоа се, предпоставам, ви се потребни средства кои што ќе бидат вложени во условите за Беласица, мислам, колку што ве разбрав господине Мишевски, така? Не, мене не ми се потребни средства за да го направиме ние стадионот или било што. Значи, самата Беласица си... Користат терениот од стадионот? Па, тоа го зборавме, цело време. Мора да инвестирате во тој... Па не инвестирате до сега ништо, освен едно косење од Академијата, друго, не дале пари за друго ништо и еден нивнив работен. Меѓу тоа помагале на Беласица. Значи не викам дека не помагале, помагале. Доста ова пола сезона и јас сум многу благодарен. Еве јавно се благодарам. Ке имате соработката следна ваша сезона? Не на постигнавме договор, меѓу тоа не останува таму нашите терени и ќе ги користат и понатаму, иначе не постигнавме договор. Имаше некои недоразбиране, сака едно, јас сакав сосема друго. Така да не се разбравме и остана. Сега Академија Пандев ќе гради комплекс до вашиот. Мене ми е многу драго. Јас се дури еве други мо. Не, тоа конкуренција, тоа е добро. Тоа ќе биде еден нов комплекс со како што ме рече Горан со вештачка треба.
Не знам кој од вас бил на вечка треба, знае што значи вечка треба, тоа е тие седни прекрасни. Не верите, тоа мора да го знаете. Сум јас. Мале Трајко, да ви кажам, јас сум бил таму и знам какви се. Така да тоа е тие седни прекрасни терени кои немаат што никад век на трајање. Освен што треба да се менува, вештачка треба да се менува неколку години, друго ништо, тоа е нема прскање, нема косање, нема ваѓање, нема ништо. Така. А за игра се прекрасни. Така. Нешто за крајот овој прв дел од емисијата или предлагаме малку да се освежиме, па повторно да влеземе и со оние прашања кои што Стасов гледаше. Би кажала јас дека секој концесионер си има своји права и своји обврски. И спортски е тоа што спомнавме преги дека секој од секој може да изгуби, но тоа нешто што ми пречи е дека нема струја во сублегувалните, тоа е нешто што не може да се премижи. Тоа веќе не е спортски. Без со такви услови нема спорт. Прости ми извини, кога бе овие квалификациите за женски, немаше спрестија? Имаше. И пак има се. Значи не сме остане, да. Па се плашам да не ме ја потроша, затоа ги исклучувам. Добро, вред, предлагаме една мала пауза, се служуваме сите, па повторно се враќаме во студиото на ТВ каналот Висот, во дебатата за и околу Беласица.